почитувани колеги, како представници на Сдруженијето на новинарите, самостојниот синдикат и МИМ, денеска ги повикавме новинарите и медиумските работници на протест заради нетранспарентниот начин на водење на разговорите за медиумите. Сакат да одлучува за судбината без да водат судбината на новинарите без да водат сметка за нашите интереси. Овде се одлучува дали ќе имаме слободни и професионални медиуми или контролирани пропагандна машинерија во раците на политичките партии. Сакаме пред јавноста да ги прашуваме представниците на четирите политички партии. Зошто се противат на вклучувањето на представниците на новинарите и на медиумите во разговорите? Што е толку страшно во нивните предлози што не сакат да ги споделат со нас и со јавноста? ВМРО, ДПМНЕ, СДСМ, ДУИ и ДПА имат обврска пред јавноста, не пред нас, да објаснат какви решенија договараат за медиумите. Ние како новинари од искуство знаеме дека кога политичарите се кријат од јавноста, обично работат за тесно партиските и политички интереси и не водат сметка за интересите на граѓаните. На крајот на краиштата, ако нивните предлози се толку добри и одат во прилог на подобрување на состојбата со и во медиумите, тогаш што е проблемот тие да ги стават пред судот на јавноста? Сериозно се сомневаме дека нешто не е во ред со нивните предлози. Не сакаат да направат вистински промени во медиумскиот систем. Се водат од принципот: ајде да смениме се, за се да остане исто. Ги повикуваме представниците на Европската Унија и на Соединетите Држави, кои се гарантори на договорот од Пржино, да не дозволат овие политички партии зад грбот на новинарите да шверцуваат решенија за медиумите кои не се во согласност со европските стандарди. Ако малку ја почитуваат Македонија и незините граѓани, не треба да подржат одлуки за медиумите кои нема да помогнат Македонија во иднина да биде послободна, подемократска и поевропска земја. Остануваме на барањето да се вклучиме во разговорите, новинарите, медиумите и јавноста, затоа што ние имаме право да знаеме. Секако ние после овој настан ќе се состанеме со нашите колеги од синдикатот и Македонскиот институт и да анализираме ситуацијата и ќе постапиме соодветно на ситуацијата. Дали, и другото прашање беше дали има некој помрднување од позициите, има некој помрднување, меѓутоа ние инсистираме на целосно вклучување на нас во преговорите, за тоа што нема никаква причина ние да не бидеме тамо. Ние не сакаме да им наметиме решение, ние само сакаме да знаеме за што се разговара, кои се решенијата и да ни се даде можност ние да си го кажеме нашето мислење. Какви решенија тие во парламентот ќе донесат, тоа е нивна работа. Меѓутоа бараме ние да бидеме во текстот тие разговори, решенијата да ги имаме и да ни се даде време да изградиме став по тие решенија. И да информираме секако и новинарската заедница, медиумската заедница и македонската јавност за тоа какви решенија нудат овие политички партии. А што ако утре сепак се испочитува рокот и се донесат реформите? Ја мислам дека од тоа што ја го знам, до утре нема шанси да се договорат за сите прашања. Значи, нема утре да завршат разговорите за прашањето за медиумите. До сега немате никакви информации, практично ни една од новинарските сдруженија нема никакви информации за промените, за тоа што се договорува за големи промени всушност. Ние имаме интернет, одредени и така натаму. Имаме одредени информации, но не сакаме некој друг да ги пренесе тие информации. Сакаме сами да ги слушаме. Затоа инсистираме да бидеме знаеме. Thank you.